почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ не сакаат слободни медиуми. Контролирани и зависни медиуми за контролирани граѓани. Тоа е целта на Никола Груевски. Затоа лагите на провладините медиуми се платени со милиони евра, пари на граѓаните. Стравот кај Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ е стравот од вистината за катастрофалната реалност што ќе ја дознаат граѓаните. На секој граѓанин му е јасно, без регулација на медиумите и без прочистен избирачки список, нема да има фер и демократски избори. Слободни и независни медиуми се клучни цели на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Затоа, со промена на власта, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе им гарантира на новинарите слобода да истражуваат и да информираат за сите случувања во државата, заштитени од било какви притисоци. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе обезбеди почитување на новинарската професија и слобода за изнесување на различни ставови. Одговорен уредник на медиумите во државата нема да биде владата и владеачките партии. Радиодифузерите ќе добијат еднаков третман во насока на развивање на здрава конкуренција меѓу медиумските куќи. Македонската радиотелевизија, ослободена од политички и други влијанија, ќе остварува улогата на вистински јавен сервис, целосно независен, непристрасен и професионален, како силен идентитетски столп. Ќе ја укинеме радиодифузната такса што ја плаќаат граѓаните. Регулаторните тела, како Агенцијата за медиуми или Агенцијата за визуелно-медиумски услуги, ќе бидат независни, транспарентни и професионални во својата работа. Ќе ги вратиме јавната дебата како суштина на демократијата. Носителите на власта ќе имаат обврска редовно да се појавуваат на јавни дебати и соочувања со опозицијата во медиумите. На тој начин ќе создадеме медиумски простор за непристрасно и објективно информирање на граѓаните. Тоа е целта на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Слободни медиуми за слободни граѓани. Затоа што само вистински информирани граѓани може слободно да донесат одлука за иднината на својата држава. Благодарам, повелете прашање.